Државата да обезбеди стручен кадар и соодветна терапија за лицата со попреченост, да се поништи старосната граница од 26 години за здравствено осигурување на лицата со посебни потреби и да се обезбеди соодветна грижа за децата по смртта на нивните родители. Ова главно се барањата за кое е потребно да се направи измена на законите и подзаконските акти. Родителите на децата со посебни потреби од денес во наредните денови на пунктови во сите општини во државата бараат подршка од граѓаните за со петиција од најмалку 10.000 подписи да се бараат законските измени во Собранието на Македонија. Не 10.000 подписи, до Собранието ќе доставиме барања за измени на законот поддржани од 150.000 граѓани, вели родител на дете со посебни потреби на денешната акција во Штип. Ги повикуваме сите, без разлика на партија или националност, да не подржат. Се надеваме дека нашите закони, подзаконски акти, измени во законите и допълнувања ќе бидат изгласани со 120 гласа, бидејќи ова е од сите за сите и ова е за иднината на идните генерации, не дај Боже, ако ги има, деца со посебни потреби возрастни. Граѓаните за неполн час од стартот на петицијата во Штип безрезервно ја даваа поддршката за да се решат најголемите проблеми на лицата со посебни потреби. За неполн час беа собрани околу 500 подписи. Затоа што знам дека тие се инвалиди, треба да се помогне. Обавезно и мора да водиме сметка за сите луѓе, бидејќи сите се граѓани на држава. Законите кои треба да обезбедат квалитетен живот на лицата со посебни потреби се однесуваат на околу 70.000 државјани на Македонија, деца и возрастни. Организаторите се надеваат на слух од собранискиот состав и поддршка од 120 пратеници. Велат дека закон кој ќе обезбеди соодветен третман на лицата со посебни потреби нема ниту политички, ниту етнички предзнак и дека треба да биде обединувачко ткиво на сите граѓани и пред се на политичарите. Дека законот не влезе во собраниска процедура и не биде изгласан, родителите на деца со посебни потреби ќе ги продолжат мирните протести во Скопје секој 21 во месецот.